Газираните пијалоци се предмет на сериозна критика од специјалистите на здравата исхрана. Сепак, пазарот е буквално приплавен од различни газирани пијалоци и анкетираните за М-Нет телевизија согласни дека газираните пијалоци се едни од најштетните и често ги избегнуваат во секојдневниот живот. Децидно е дека водата е единствениот освежителен пијалок кој го конзумираат секојдневно во големи количини. Додаваат дека нашиот пазар е богат и со многу разновидни видови на вкусно овошје од природни шеќери, билки и чаеви, па не би било потребно конзумирање на газирани сокови, во кои има засладувачи и непотребни штетни шеќери. Газираните сокови се штетни, конкретно за децата. Газираните сокови содржат некоја енергија што ударат на грлото прво, друго. И самата смеса што ја стават да ги прават газирани, тие се штетни. Чим има шеќер, мора да бидат штетни. Тоа е нормална работа. Мислам дека од вода нема поубаво. Да, сигурно. При толку природни сокови, при толку овошје што има во Македонија, ја мислам дека нема потреба да се пијат газирани сокови. Најмногу од се. Ни мали, ни големи, ни никакви. Никој да не пие газирани сокови. Инаку газираните пијалоци го нагризуваат стомакот. Внесувањето дури и на една чаша газиран пијалок дневно води до 50% повисок ризик од развојот на метаболички синдроми, односно зголемен шеќер во крв, зголемен крвен притисок, високи нивоа на масноти во крвта, наречени триглицериди. Газираните пијалоци се извор на празни калории. Тие се полни со калории без никаква хранлива вредност. Ова практично значи дека ние конзумираме разни газирани пијалоци без да имаме вистинска полза од нив.